На повеќе од 30 на карактеристични традиционални производи и автохтони растителни видови во југоисточниот регион им се заканува исчезнување. Ова го покажале анализите на Сдруженијето Slow Food, кое работејќи со партнери од Дојран Валандово, Богданци и Гевгелија, ги детектирале проблемите и опасностите кои висат над овие производи. Колешинските кикиритки, гравот собра, грозието црвен валандовски тринок, белото зимско грозие, 4 стари сорти калинки, дујните, како и преработените растителни производи, пите, пекмес, струмичката мастика и јанасонката, се наоѓаат на интернационалниот онлайн каталог за традиционални и автохтони производи. Потребна е нивна заштита со некоја од меѓународно признатите ознаки за потекло, заштитена географска ознака или гарантиран традиционален специјалитет. Постојат низа на проблеми со кои што земјоделските производители се соочуваат. Како главни причини за слабата примена на овие заштитени ознаки на квалитет се тешката проблемите со кои што традиционалните производи се соочуваат во однос на регистрацијата на објектите за производство на храна, недоволната информираност за начините за заштита на традиционални производи и секако кои би биле преносите и бенефициите од тоа производство, и би наведила дека една од проблемите и слабата организираност, односно заинтересираност и соработка овие производители заедно и здружно да работат. Неделковска вели дека пред се потребна е соработка на производителите и нивно здружување за да дојдат до ознаките за квалитет. Работи на кои што треба да поработат овие традиционални производи, тоа да формираат група и заеднички да почнат како формирана група, без разлика на нивниот правен статус, дали тоа е здружение на производители или пак друга понапредна форма на здружување како што се кооперативите, понатаму да продолжат заеднички да го започнат процесот за заштита на овие производи, покрај формирањето на група и заеднички започнување на целата процедура, изработката на елаборатот и секако последователните процедури кои што се во однос на самата регистрација, надлежна институција која што ги контролира, надлежна институција која што работи на поле на заштита на квалитетот на производите, Министерството за земјоделство и секако секторот за квалитет и маркетинг на овие производи. Во Македонија само еден производ, охридската цреша, има ознака за заштитено географско потекло. Неделковска објаснува дека постојат само иницијативи за заштита на марајовскиот мед, веровскиот и кревопаланичкиот компир, белото саламурено сирење и кашкавалот од бистра. Трошоците за регистрација на производот изнесуваат околу 5000 евра. Од нив 80% ги покрива Министерството за земјоделство. Со новите измени, вели Неделковска, намален е и рокот за издавање ознака од 1 година на 1 месец.